посветеноста кон работата, честниот и искрен пристап през земените реформи и през земените чекори доведоа до нов значаен успех и одлична вест за Македонија. Република Македонија е на извонредното 12-то место во светот, според добрата бизнис клима. Согласно Doing Business 2016, кој е најреномиран меѓународен извештај кој ги мери условите за водење бизнис, Македонија е на 12-тото место во конкуренција на 189 држави. Македонија е на 6-тото место во Европа за водење бизнис, каде економиите се најразвиени и каде земјите посветуваат особено внимание на подобрување на бизнис климата. Од европските земји пред нас се само 4 скандинавски држави: Данска на 3-то место, Шведска на 8-то, Норвешка на 9-то и Финска на 10-то и Велика Британија на 6-то место, што потврдува дека Македонија не само што е лидер помеѓу земјите од регионот во југоисточна Европа, туку е и меѓу лидерите во Европа и во светот. Македонија на листата Doing Business годинава се најде пред многу етаблирани економии и развиени земји како Канада, Австралија, Германија, Австрија, Франција, Холандија, Јапонија и многу други. Македонија е рангирана пред 24 земји членки на Европската унија. Македонија е далеку пред останатите земји од регионот, како што се Словенија, Романија, Бугарија, Хрватска, Црна Гора, Турција, Србија, Грција, Косово, Босна и Херцеговина и Албанија. Иако овој резултат за многумина е изненадување, ние како влада веруваме во реформите кои ги спроведуваме во Македонија, кај кои ги применуваме светските најдобри практики, кои ги анализираме и прилагодуваме на наши услови. Високиот ранг е само резултат на сработеното. Би сакал да истакнам дека Doing Business го изработува најголемата и најреномирана глобална институција која работи на унапредување и развој на приватниот сектор ширум светот. Тоа е Меѓународната финансиска корпорација, AFC, која е независна членка во рамки на групацијата на Светската банка. При изработка на извештајот, Меѓународната финансиска корпорација директно соработува и ангажира голем број на домашни фирми и на домашни консултанти, кои согласно унифицирана методологија ги мерат состојбите на терен, што само ја потврдува веродостојноста и релевантноста на извештајот. Со други зборови, Светската банка не се потпира само на законите или подзаконските акти, туку преку огромен број на луѓе, консултанти и компании што ги ангажира, го потврдува тоа на терен дали така и се спроведува. Факт е дека наодите од овој извештај се користат како влез, како инпут во извештаи кои се подготвуваат и од други меѓународни институции и представуваат добра алатка, која ги поттикнува земјите да спроведуваат реформи за создавање на подобри услови за работа на приватниот сектор. Македонија подолг период е високо рангирана според извештајот на Светската банка, според овој извештај Doing Business. Но оваа година за прв пат е на 12-тото место, што е нотирано и во извештајот. Македонија пред 9 години, според истиот овој извештај, беше рангирана на 94-тото место. Но стратешката определба на владата за унапредување на бизнис климата, како најдобар начин за обезбедување на одржлив економски раст, креирање на нови работни места и подобрување на животниот стандард, придонесе земјата да направи крупен исчекор од 82 места. Практично ова значи дека земјата во овие 9 години макотрпно работела на изградбата на современи институции, при што е донесена модерна регулатива и законодавство. Тоа исто е спроведено. Намалена е бирократијата и поедноставени се административните процедури, а воведени се и современи технологии за обезбедување на квалитетни јавни услуги.
Воспоставени се едношалтерски систем во Централниот регистар, во катастерот, во управата за јавни приходи, во Царинската управа и други институции преку кои граѓаните и фирмите полесно, побрзо и со многу помали трошоци аплицираат и ги добиваат потребните услуги. Како Македонија стана 6-та најдобра бизнис дестинација во Европа и 12-та во светот? Македонија е втора земја во светот после Нов Зеланд, каде е најлесно да отвориш фирма. Значи, во индикаторот за отворање фирма е на второто место веднаш после Нов Зеланд. Со 4 часа законски рок и само 2 часа во пракса. Отворањето фирма во Македонија е брзо и едноставно. За споредба, пред 10 години, за да отворите фирма во Македонија, биле потребни 18 дена и 10 постапки. Сега само 2 часа и една постапка. За отворање на фирма не е потребен почетен капитал. Фирмата може да се регистрира електронски, без никаков трошок и без нотарска заверка на документите. Ова е многу битно за развој на предприемачкиот дух, односно ова е давање шанса на секој со добра волја и со добра идеја да отвори бизнис. За споредба, пред 10 години, Македонија според овој индикатор била рангирана на 76-то место во светот. Денеска е на второ место во светот. Македонија е 7-ма во светот според условите за плаќање на даноци, со една од најниските даночни стапки во светот. Во 2006 година се воведе рамниот данок од 10%, кој е најнизок во Европа. Најниските даночни стапки успеавме да ги задржиме и за време на светската економска и европската должничка криза. За поддршка на бизнис заедницата, воведена е повластена стапка на ДДВ за голем број производи и услуги. Плаќањето даноци се спроведува целосно електронски, со што значително се намалија трошоците и административното оптоварување на фирмите. Пред 10 години фирмите беа обврзани и до 54 пати годишно да ги посетуваат шалтерите на управата за јавни приходи. Додека сега постапката се сведе на само 7 постапки годишно. Ефективната даночна стапка пред 10 години зафаќаше 43,5% од профитот, додека денес таа е за 4 пати намалена. Со малите даночни зафаќања на фирмите им остануваат повеќе ликвидни средства на располагање, а тие секогаш знаат најдобро да ги употребат и подобро отколку државата. За споредба, пред 10 години Македонија според овој индикатор била на 79-то место. Македонија е 10-та земја во светот каде можеш најлесно да извадиш градежна дозвола. Воведувањето на електронски систем за добивање на градежни дозволи значително е олесни постапката и го скрати времето за добивање на дозвола. Така, ако пред 10 години беа потребни 18 постапки, сега нивниот број е преполовен. Времето потребно за добивање на градежна дозвола е намалено за 3 пати. Македонија е особено добро оценета од Doing Business и од аспект на квалитетот на градежната регулатива, што возможува квалитет и сигурност при извршување на градежните активности. За споредба, пред 10 години Македонија според овој индикатор била на 86-то место. Значи сега 10-то место, пред 10 години на 86-то место. Особено висок е рангот на Македонија и според заштитата на малцинските инвеститори, каде Македонија е 14-та во светот. Високиот ранг е добар сигнал до инвеститорите дека во Македонија има модерна законска регулатива која ги штити нивните права. Сигурноста на инвеститорите е зајакната преку измени на Законот за трговски друштва и Законот за хартии од вредност, за да се спречат евентуални нерегуларности од страна на мнозинските акционери. Зашто се предвиде договорите помеѓу заинтересираните страни да подлежат на посебни проверки од страна на независен ревизор. За подобрување на транспарентноста се предвиде обврска да се објавуваат договорите со заинтересираните страни.
во годишните извештаи на акционерските друштва. А за зајакнување на судските постапки се унапреди и законот за парнична постапка. За споредба, пред 10 години Македонија беше рангирана на 83-то место според овој индикатор. Условите за извоз и увоз во земјата изминатите 10 години се исто така значително олеснети, што е нотирано и во извештајот Doing Business, каде се забележува напредок од 101 место кај овој индикатор. Напредокот се должи на сериозните и континуирани реформи во царинската управа, значително намалување на царинските стапки, кои се за 40% пониски споредено со 2006. Воведување на едношелтерскиот систем за увозно-извозни дозволи, 24-часовно увозно-извозно царинење на граничните премини и така натаму. Сите овие реформи заедно со политиките за привлекување на странските инвестиции што ги спроведува владата, резултираа денес извозот да биде поголем за 2 пати од пред 10 години. За споредба, пред 10 години Македонија според овој индикатор била на 127-то место. Забележуваме висок ранг и напредок и кај останатите индикатори како што се. Македонија кај индикаторот спроведување договори има напредок од 46 места од пред 10 години. 2006 сме биле 72, сега сме на 26 место. Кај индикаторот решавање на солвентност, Македонија бележи напредок од 86 места од пред 10 години. Сега сме на 37 место, а во 2006 сме биле на 123 место. Кај индикаторот пристап до електрична енергија, Македонија бележи напредок од 76 места. Сега сме 45 место во светот. Индикаторот е воведен во 2011 и тога сме биле на 121 место во светот. Според условите за регистрирање на имот, Македонија бележи напредок од 37 места од пред 10 години. Сега сме на 50 место во светот, а во 2006 сме биле на 87 место. Почитувани, напредокот во рангирањето во извештајот Doing Business 2016 година, освен верификација на напорите на владата за креирање на подобра бизнис клима во земјата, е и одличен сигнал за странските и за домашните инвеститори. Извештајот е ценет помеѓу инвеститорите и го земаат како релевантен показател при носењето одлука каде да ги инвестираат своите средства. Праксата го потврдува тоа. Како што се подобрува рангот на Македонија на оваа листа, се зголемува и бројот на странски компании кои доаѓаат во земјава, отвораат фабрики, отвораат нови работни места и невработеноста во Македонија се намалува. Би сакал да им се заблагодарам на Светската банка, со која со години назад имаме одлична соработка и добиваме голема поддршка при креирањето и спроведувањето на реформите. Би сакал да им се заблагодарам на сите институции, чија напорна работа придонесе за овие одлични резултати, на секој вработен во тие институции, кои со својот труд и залагање придонесува кон овој резултат. И секако на министрите и членовите на владата, со кои заедно ги водевме овие реформи, значени за вреднување на овој резултат. Сакам да им порачам на сите дека ова признание ќе биде поттик и понатаму Македонија да работи на подобрување на бизнис климата во земјата. Почитувани, овој резултат е пример како со посветена работа, заеднички труд, може да се постигне многу. Овој извештај е вреднување на тој труд, а спроведените реформи и конкретни чекори се првенствено спроведени за граѓаните. Ниту една реформа не се реализира самата за себе, туку со одредена цел и со одредена намена. Нашата голема цел е подобрување на стандардот на граѓаните, создавање на подобри услови за живот. И ние работиме на тоа. Затоа е потребно развој на економијата, надоместување на пропуштеното и преземање на конкретни чекори. Овој извештај и вреднувањето кое е направено со него е дел од тие чекори. Но и уште еден доказ дека успехот е можен. Ова е успех на сите граѓани, на секој поединец. Ова е успех на Република Македонија. На ваков начин се рушат сите бариери и дилеми
и се потврдува дека Македонија има капацитет со напорна работа да постигне врвни резултати. Ние продолжуваме со несмалено темпо да градиме и создаваме вредности, да се вложуваме себе си во создавање на услови за напредок, инвестиции и отворање на нови работни места, да ја оправдуваме довербата на граѓаните, а нашата работа да се мери низ вакви и други конкретни дела. Ви благодарам.